Почитувани, вечерва меѓу нас е жената која од првите редови го бранеше законот и уставот на државата, која повредена на раце ја изнесоја од собранието. Ја повикувам да ни се обрати пратеничката, храбрата битолчанка, Весна Бендеска. Почитувани другари и другарки, дозволете да ви заблагодарам на вечерастата чест да бидам заедно со хероите, најновите херои на градот Херој Прилеп. Знам дека и третиот Илинден за Македонија ќе започне каде не, туку во Прилеп. Денес сум горда што заедно со моите другарки и другари од Прилеп чекоре во знак на отпор. Денес навистина сум задоволна што гледам кога Прилеп е на нозе, Македонија се буди. Јас знам од каде Прилеп ја црпи својата сила. Во вашите и нашите жили тече крвта на Мирче Ацев, на Кузман Јосифовски Питу, на Борка Талевски, на Модерното, на Лилакот, на Вера Ацева. Таа крв што ја пролеа за слобода не обврзува. Таа крв не обврзува да не подклекнеме ни милиметар. Се работи за Македонија, затоа сме овде. Отпор кон лагата, отпор кон манипулацијата, отпор кон криминалот, отпор кон корупцијата, отпор кон злосторничкото здружување наречено Влада на Република Македонија. Почитувани другари, сакам со вас да го споделам 24 декември. Ги гледавте сликите, секој ден ги гледате сликите. И мора да се гледаат. Тоа се слики што никогаш не смеа да се заборават. Тоа се слики што значат само едно. После црниот понеделник, некој ни ја турна нашата Македонија на колена. Хитлер ја имаше својата кристална ноќ, кога ги протера евреите. Овие слики говорат за кристалниот ден, што му го приреди на Македонија Никола Груевски. Ова се слики и кога ги гледате, треба едно нешто да разберете. Ова се слики кај кои може да видите како ни ја оскрнавеа нашата Македонија. Како плукнаа врз идеалот на илинденците. Како го погазија светиот Илинден на народните херои од Прилеп. Како плукнаа на жртвите од 2001. Нивната крв е втемелена во корените и во уставот на Република Македонија. Од 24 декември ние немаме устав. Многу луѓе ме прашуваат, некои со прав. Што е устав? Уставот е Република Македонија. Во уставот е втемелен цел идеал на векови генерации од Македонија. Слободна земја во која заедно живеат слободни граѓани. Земја во која секој слободно ми говори она што го мисли. Земја која на секого му пружа можност за својот труд да може да си ја прехрани својата фамилија. Земја во која и нашите деца, идните генерации ќе сакаат да живеат. Ова банда растрошничка, банда што уценува, банда што тепа и банда што го скрши арбетот на Македонија мора да замине. Кога гледате како соклоци и тупаници маваат врз Горан, врз Радмила, врз Игор,
врз Маринела. Знаете дека тоа маваат врз 400.000 граѓани, што уште лани кажа дека не се согласуваат со погубните политики на Никола Груевски. И кога гледате како не изфрлаат надвор, верувајте, над 400.000 граѓани се изфрлени надвор од институциите на системот. И затоа сме денес овде. И затоа говориме за отпор. И затоа молиме да ни се придружат сите. Ние секоја вечер ќе сме овде. Секоја вечер ќе маршираме и во име на оние што седат дома. И во име на оние што се заплашени. И во име на оние што глумат лажна неутралност. Ова не е веќе борба меѓу две политички партии. Ова е многу поголема борба. Ова е борба за слобода на Македонија. На 24 декември во собранието, јас сум горда што бев таму, заедно со моите другарки и другари, на бедемот, на државноста, на нашата земја, во име на 400.000 граѓани што ни ја дадоа довербата. Марине, уште јас и Горан сме пратеници. И тоа знаеш какви? Народни, заедно со народот. Може да не избркаат од зградата на собранието, ама не можат да не избркаат да бидеме меѓу народот. Дали се плашиме? Не. Колку повеќе што ќе маваат, помалку ќе боли, а ќе сме подсврсти, поубедени и порешителни. Овде, од градот на непокорот, најавува почитувани од другата страна. Во ваши раце е пендракот, ама со нас е народот. Во ваши раце е силата, ама во наши правдата. Затоа ќе издржиме. За Македонија вредат сите жртви. За Македонија вреди секоја болка. Да, за Македонија, ако е жедна за уште крв, евеа и нашата крв. Слободата ќе ја браниме со нашите тела, ама и со љубовта кон неа. Затоа, џабе ви се уцени и закани. Може да ги повикате сите припадници на специјалната единица. Може да се појачате и со параполицијата на Мијалкови. Ама нити ќе се повлечеме, нити ќе подклекнеме. Бидејќи веќе е редно некој да каже доста е. Знаете ли зошто се случи 24 декември? Има вистината на луѓето. Кажавте и слушнавте, заради пари. Заради тоа што кажавме нема веќе да дозволиме на Македонија лажните патриоти да и го кројат грчкото сценарио. Нема да дозволиме со кредити да враќаме. Нема да дозволиме никој од нас, нашите неродени внуци да се раѓаат со долг. Секој од нас знае дека кога должиш, веќе не си слободен човек. Затоа, сакам да слушнам од вас. Очигледно е дека Груевски не знае. Почитувани другарки и другари, до кога? Додека си одат. За кого? За слободна Македонија. Кога на 24 декември го осетив грдото лице на тиранијата и режимот, кој се обиде да ме гази со нозе, мене ми се случи најблагородното чувство што може да го почувствува човек. Моите другари и другарки се грижеа за мене повеќе отколку за себе. Гледате ли на сликите колку сме јаки? Јаки бевме бидејќи бевме заедно. Јаки бевме дека заедно со цела доверба еден кон друг бевме свесни во што влегуваме.
И немајте дилема. Уште 100 пати ако треба, 1000 пати ќе бидеме на браникот на Македонија. Заедно со вас, бидејќи на тој 24 декември не бевме сами. Надвор беа нашите другари. Во сите градови нашите подржувачи знаеа дека навистина ѓаволот ја однесе шегат. Дека имаме работа, не со режим. Овие слики говорат за фашизам. И затоа од Прилеп сакам заедно да го споделам повикот, мотото, што го чувствувам во моето срце и мојата душа. Отпор кон фашизмот, слобода на народот. Народ се буди, слобода!